Годините се тој мајстор на созревањето. Со тие години доаѓаме до сознание дека поетот созрева, зрее, се по една одредена своја линија. Тој се раѓа сам. Умира сам, должен е да живее сам. Без клаки, без кланови, без придружби. Впрочем, поетот дојде до сознание, големото сознание негово е без друго, дека тој е најпрвин чувар, потоа и изградуваш на јазикот. Во мојата поезија, јазикот ми бил се и крв, и месо, и камен, и вода. Затоа во Евангелието по Итар Пео избегнувам секаква историска мистификација и преко еден црн хумор изнесувам судбината на овој народ овде низ векови, од досилувањето на брадесците стари Словени до мигот кога живееме во едно време во кое веќе тешко се раскажуваат бајки и приказки за печурки, што хирошинската печурка се уште е во свест на луѓето и се уште е една тајна закана за овие кои живеат и за оние што ќе дојдат по нас. Тајни недопрени из месија. Ако очите се цветна ја болкница, и ако косите се лисја тутунови, и ако со рж и пченка се покрива со тврдо срце меѓу афиони, и шета од жили на руде и гранит, тогаш крвта е стара медовина. Таква како твоја и само твоја земја, и уште земја човекова наречија мајковина. И не давај им на злоумниците да кренат секира на незиното стебло. Сечи, сечи ги, да не ја исечат. И без колнење ќе ми поверуваш дека ни закланото стебло по втор пат не пушта младици. Едното око на другото клепка му краде. Меѓу себе забите се апат. Ушите не се видуваат да се зграпчат за уши. Мозокот жедно себе си се пие. Глава сум не глава. Стоглавник без глава.
Громовите в любов, я струден сомовни. На луѓево чума јазик им чвака. Ја со немувам. Затоа на мојата лика зографска оган седелка глабочи. Секнатото езеро ми капе само од очи. Па добро. Очите ќе си ги ископам за да прогледа слепилото. Слушаш? Очите. Тиквешко негде, в некое село, кај в слана тивко венеше цвете, убија дете. Последна солза од око капна. Кога на ридо тесента стапна, в крви се изми утрото бело. И кога в зраци челико цветна, последна мисла ко птица летна. Мајка ми сама остана в село. О, детски очи, кријевте в себе небесно капче. Румено кравје течеше в шили. В радост без почин. Кај око детско натопи земја, горо цвет никна. Разлиста пролет. Кај крвта врела растопи слана, црвена роза закити поле. Мајската роза и цветот модер в миризма молат. Закити, друже, огнена пушка со цвеќа млади, па напред појди, и други деца брани со гради. Тиквешко негде, в некое село, кај в слана тивко венеше цвете. Убија дете. Стопати тоа си што си и повеќе од тоа. Ти биле како стрели в срце сите стебла на една гора. И бил боло на оние карпи, бол на твоето чело. Од грч на орлови канџи во секој камен и секој кремен. Од крик на лештерки гладни со еден плач во секое крило. Од смрт и живот на ветер. Од облак белец до копита в грива. Од гром кога месец ловел в неспокој море што пливал. Каков си ти човек? Каков си стопати повеќе од што си? Ти трево, ти магло, ти крчмо, ти хајко на млеков цицки, ти решетко на скриеност една, ти трипати крв во постела женска, ти со залез никнат и со изгрев зајден, ти песно врела и горка, ти каков си човек, ајде, кажи, црна кожо, потна кожо, со три ножа в пори и четири рога в кичма, и толку ногти в очи и 10 женски заби в жили, гладни. Кажи ти, потпоја соган, ти подгрело вино, ти стопати ти, темен, кажи, каков си човек,
Крик, мрак, бик, битка. И какво си племе? Ти, ти в ова полноч, болно кога ячиш како смеја, имаш три слапа млечни магла. Три црни неба стреја, три црни леба глаци, три лути капки. Жеден стоиш сенко, темно гориш довек и сеси, стопати и чаци и сеси и најмногу човек. Тогаш нема да паднам. И мртов ќе бидам живот. Мене отровни магли со бич ми биеле чело. Дождови ме копале со канџи до рбет, до секоја коска. И матни порои ме влекле по долиште и опустен полог. Јас разбойник, кој немам ништо, имам се. Намуртен, скитник грешен што проклество ковери ги носам. И имам само срце и ништо освен срце голо. И ништо. И што би имал? И црни ајдучки раце гламни, што крале зраци црни од сончев допир. И остри заби од крцкот, од апење, од тајни пакост и само пакост. Имотот на смрт ме опи. И две црни момински очи, две влажни капки од плач и смеа и копнеш, две мачешки зеници сјајни. И ништо. Не сум ништо. И сум и не сум. Просто стебло за удар на ветер, камен за гром и луња, за смрт лута што стоел за живот да не би клечел. Тогаш кога од копја сум веал знамена буна, тогаш јас сум се смеел, сум откривал крвава челуст и за удар, со удар сум сечал. Земјо, прими ме таков. Твоја сум бусија дива. Имам грло кој извор не само за песни пцосни. Имам грло за ура, имам грло за јуриш. Имам другари безброј вакви како што сум и јас. Па ако виор ме носи, не смеј се, другарски прости кога сум пролетна песна и кога сум волк и вијам. Слутам тој сон модар како птиче крило што мафта нечујно со еден залез. И тие раце, желби за зрак и вода, мртва чето леле, ве слутам голи докоски. Со нема смеа под празни ребра и грудки земја во челуст полна со крвав апеш. Мртва чето рзнуваат над вас лути коњи, високи од копнеш. А задни вплови црна песна на осум мајки. И дишат врело меки усни на осум жени. Па слутам живот. Живот. Живот ве влекол од леден плисок под горки стебла, во ноќи густи од бадем и пелин. Мртва чето леле, ве слутам живи. Осум класија омеѓани со жежок челик на црни срца. Како подопир на еден облак, пуштате корен во секој камен.
Дури он дека е што стигне да падне само згуснат плисок, е ребици сини. Без лутам, осум клас ја на црн јачмен, отпор во стравот за српови гладни. Па не сте тоа, не сте веќе клас ја. Атак. Ве слушам. Атак. Жедна земјо испине врели. И слутам чела темни од светот на смртта, под плетенки на капини црни. Плач на песок слутам, на води, на карпи. И осум десни раце што копаат бездна да најдат небо. И осум мртви пушки во осум јами. Мртва чето слутам, жилав, длабок корен. Ме нема веќе. Жиците на моето грло останаа на бели ѕвона. Во залез ветровите лежат на нив. Добра ноќ, птици. Ме нема веќе. Црнките на моите очи останаа на модри води. Во залез вировите жедно ги пијат. Добра ноќ, магли. Ме нема веќе. Прстите на моите раце останаа под една трева. Во залез девојките берат китки. Добра ноќ, ноќи. Ме нема веќе. Треперат жиците в болка. Маслинко, потпри го небото да не се сруши. Прскаат очите од вода. Пушти гранки до нас. Твој плод сме. Молат прстите од треви. Завине во својата кора. Мраз не боли стебло. Ме нема. Врз чело ми лежи добра ноќ. Тешка ноќ. Долга ноќ. Пошол од војна победител војник в село по камени голет. Сретнал на патот две девојки стројни. Овчарка една и пролет. Војникот збунето стоел, а одел со песна на штикови. Поздравил и подал јуначка рака. Тој прв пат сретнал синоока лика и така засакал родина ко што се сака. Шумела гората некоја престара песна. Над неа ветрецот немирник бродел. На двете срце им станало тесно, а светот, светот за љубов бил роден. Заморен вигра со птици, денот кон запад се губел. Полека, една по една се прибирале ѕвездите в јато. Месецот градешкум дошол, бил љубовен агитатор, но сејќи впасува љубов. Наместо свадбарска песна допирал славејски пој. Едини свадбари биле ѕвездите собрани број. Гушнати пошле кон селото, пролетта, таа и тој.